Во нашиот крај ги има многу и, значи, масовно, Габровско, малолетници, на Буката, Град, Разловца, значи, тоа е опасна работа. Не пожелувам на никој, ама може да се деси истото и кај нас у Делчево, како што се деси и Западна Македонија. Секој е заметнал пушки и трчи по месо. Тоа веќе не е спорт, тоа е веќе клисарска работа. Што ќе апелирате во тоа насока? Што ќе апелираме? Значи, друштвото кај нас, Острец, реагираме, они ништо не презимаа, наводно се вадат дека полицијата не реагира, дека се поднели таму барање до полицијата и до гранична да гонат, дека они не си ја гонат работата, а до кој е, ништо не може да кажеме повеќе. Важно, значи, јас като ловџија, ме ме е страх, не сам безбеден да излезна у шумата, да си ида на спорт, да си излезна на лов. Од сите страни може секој да те утепа, а нема документи. Пушки заметнали, одат секој ден. Малолетници. Малолетници и возрасни, ама нема документи. Одека пушки не одат, не знам. Тоа полицијата нека си преземе. Добро, до кога трае ловната сезона? Како генерално годинава одеше ловот? Па гледај сега, ловната сезона е до крај сега, до јануари. Кај нас секоја година е така, од 11 октомври, од 1 октомври до 11, до крај на јануари. И завршува ловната сезона, ама Беше ли успешна? Лов, да, значи лов има, имаме нашиот крај лов, ама немаме ред и дисциплина. И се оди секој ден на лов. Значи, ни реагира ловно, ни реагира полиција, като ништо да не се дешава у Делчево. А не пожелувам, ама чини ми се дека ќе се деси таков немил случај, исто като што се деси Западна Македонија.